Банани, ананас, авокадо, малинки. Владата преку Службата за општи и заеднички работи набави овошје и зеленчук во вредност од 35.735 евра. Во двата договори е објавена целата листа на овошје и зеленчук набавени за потребите на СОЗР. 600 килограми банани, 500 килограми ореви, 300 килограми круши, 550 килограми јаболки се само дел од ставките кои ги сочинува овој договор. Премиерот Мицкоски вели не знаел за оваа набавка, а за тоа дознал од медиумите. Јас банани не јадам конкретно, но ќе го проверам сето тоа дали е така, но ако е целта да најдеме нов начин и нова формула во владата, ако може на воздух да се живее, еве, јас ќе ви кажам дека сега сме во месец на рамазански и велигденски пости, внимаваме каква храна конзумираме, конкретно јас постам, знам дека голем дел од колегите и од христијанска православна вероисповест и од исламска вероисповест постат и ги почитуваат овие пости, така што во периодот ќе внимаваме овие трошења да ги сведеме, ако е можно, на нула. Говорејќи за трошоците за меѓувладиниот самит во Будимпешта, Мицкоски објави дека цената по билет била 700 евра. Фактурата за 60 билети е вкупно 2 милиона и 600 илјади денари, не е 12 милиона денари како што некои лиферуваа. Кога сакате, ќе биде изложена на јавноста, односно тоа би кажало околу 700 евра по билет со сите вклучени такси на сите луѓе кои што беа дел од делегацијата, која што броеше 60 луѓе и која што е за 30% помалку отколку кога би иделе со комерцијална линија Скопје, Виена, Будимпешта, Будимпешта, Виена, Скопје или Скопје, Истанбул, Будимпешта, Будимпешта, Истанбул, Скопје. Направивме проверка на билетите од Скопје кон Будимпешта. Денеска да купите билет за 10 и 11 март, понеделник и вторник, како што патуваше владината делегација, цените се движат од 12 до 35.000 денари, со тоа што летот кој чини 570 евра е најбрзиот. Даниел Василев, Сител телевизија.